Овесвестите на КТВ, добро вечер, почитувани гледачи. Привршува предизборната кампања за локалните избори, закажани на 15 октомври. Активни на терен се политичките партии. Со нивните настани ги започнуваме и овие вести. Збунети и очајни се да се пласираат невистини во јавноста, како никогаш досега сме убедени и сплотени заедно за голема победа на 15 октомври, рекоа меѓу другото на денешната пресконференција кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМН Митко Јанчев и носителот на советничката листа Горица Пеливанова-Вилхем. Почитувани граѓани, само неколку дена пред изборите СДС се во очајна ситуација. Исплашени од позитивната атмосфера која е на наша страна, тие се во состојба да смислуваат приказни кои немаат никаква основа. ВМРО-ДПМН е во целост фокусирана на позитивна и успешна кампања. Ние работиме и се обидуваме да ставиме белек за успех и тимско работење. Нека им биде јасно на СДС дека ние немаме време за негативна кампања и раскол. Ние водиме позитивна кампања и нашето време го трошиме за продуктивна работа. Наводните спекулации дека јас, кандидатот на ВМРО-ДПМН за градоначалник и еден градоначалник, дека сум дал подршка на листа на Ристос Сакалиев, се целосно неточни и ги дементирам. Крајно позитивна кампања бара многу труд и време. Земете пример од нас. Како се води позитивна кампања, јас како кандидат, заедно со листата на советници и целото членство, имаме одлична соработка и очекуваме на 15 октомври огромна подршка и добра излезност. Почитувани, како кандидат за градоначалник и еден градоначалник, ве повикувам да излезете на 15-ти, да го дадете гласот за Македонија за број 13, за градоначалник и број 13 за мнозинство во Советот на ВМРО-ДПМН. Само така можеме да ги оствариме сите проекти, сите наши зацртани работи во позитива за граѓаните. Се убаво кавадаци. Почитувани членови и симпатизери на ВМРО-ДПМН, почитувани сограѓани, роднини и пријатели, низ градот се проширија низа дезинформации за наводен раскол во партијата. Еве сега, стоиме пред вас и најодговорно тврдиме дека партијата никогаш не била посплотена. Кандидатот и јас, како председател на ВМРО Кавадарци и носител на советничка листа, нема да дозволиме некои структури, поединци или мали советнички листи да го минираат резултатот и убедливата победа која ни престои. Наводните спекулации дека кандидатот на ВМРО-ДПМН дал подршка за листата на Сакалиев се невистинити и во целост ги отфрламе. Давањето подршка или глас за листата на Ристос Сакалиев е еднакво на давање глас за СДСМ или одење против самите себе. Почитувани, тоа е истиот советник кој на парламентарните избори јавно се приклучи кон Заев и СДСМ. Иако истиот тој 8 години ги добиваше сите тендери и бенефиција од страна на општината, со условување само за неговиот еден глас во Советот и тоа за поминување на клучните проекти и одлуки кои се од интерес на сите наши сограѓани. Почитувани, битката за Македонија е помеѓу два блока, СДСМ или ВМРО-ДПМН. Неколку те уфрлени мали советнички листи или кандидати се пуштени намерно и имаат за цел само да наштетат на резултатот и во иднина да го блокираат мнозинскиот совет и работењето на председателот на советот. Почитувани, како кандидат за еден председател на совет, ве повикувам да излеземе на 15-ти, да го дадиме гласот за број 13 и кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМН и број 13 за мнозински совет. Да не дозволиме повторно да бидеме оценувани за реализирање на клучните проекти кои што се во интерес на сите граѓани во општина Кавадарци. За убаво Кавадарци, за Македонија.
Почитувани граѓани, моето обраќање е предизвикано од пресно што го даде председателот на Советот, господјата Вилхем. Та денеска во неколку наврати даде лажни информации, а јас сакам да ги демантирам. Прво кажа дека јас оценувам, никогаш не сум бил некој што оценува и не можам да оценувам кога мнозинството таа го има со гром, 11 советници. Господјата каже дека јас сум единствениот советник што оценувам, ја не сум состојба да ја оценувам. И другото лажење ги представи големите листи и некои мали листи што треба да ги ликвидират. Листите се сите равноправни и ние сите равноправно учествуваме во изборите. После изборите ќе мериме кој е голем, кој е мал. Изградба на пумпна станица за лозарите од Бегниште, Ресава и Дебриште, доколку ја добие подршката на изборите во недела, најави кандидатот за градоначалник на СДСМ Бетијане Китев. Почитувани кавадарчани, се наоѓаме во местноста Брушани, а околу нас се селата Ресава, Бегниште, Дабниште, местноста од каде сите винарии ја црпат основата за производство на вино. Ова е трети изборен циклус, каде даваме ветување, а сега, како иден градоначалник, се обврзувам за овој регион, заедно со владата, да изградиме и да инсталираме пумпна станица, која што ќе црпи вода од Тиквешко езеро и ќе ги задоволи потребите на лозаропроизводителите. Од формирањето на Тиквешкото езеро, па до денес, населението од овој крај е без можноста за наводнување на земјоделските површини, ставајќи ги земјоделците од овој регион во незавидна положба. Идејата за изградба и инсталација на пумпна станица е стара идеја, но за жал од денес познати причини, до ден денес таа идеја е нереализирана. Еден крак од пумпната станица ќе се насочи кон високите површини на Возарци и Дреново. Ова е значаен проект кој го нудиме за граѓаните од овој регион и заедно со владата тоа и ќе го реализираме. Од овој проект, дополнително благодет, ќе имаат собствениците на викенд кучите на брегот на Тиквешкото езеро со тоа што ќе добијат технолошка вода. Советниците од советничката листа на Гром вчера на пресконференција презентираа дел од своите програмски определби. Почитувани сограѓани, со ваша доверба, Граѓанската опција за Македонија ќе ги застапува вашите интереси во Советот на Општина Кавадарци. Наша стратешка цел е да се изгради градинка, со тоа ќе ги задоволиме потребите на родителите, а воедно ќе создадеме и услови еднакви за сите деца, со можност сите да бидат згрижени, воспитани и едуцирани. На повеќе локации од Општина Кавадарци, кои што се во општинска и државна надлежност, ќе се доделат катастарски парцели, од кои што ќе бидат ослободени од комунали. Со тоа, ние ќе дадеме можност на младите брачни парови да добијат бесплатни мали плацови од 150 до 200 метри квадратни, за да можат да си изградат собствени домови. Проектите за типските кучи исто така ќе бидат изработени од Општинската администрација. Така, младите брачни парови ќе имаат можност да си изградат свој домови. Исто така, ние ќе дадеме подршка на малите бизниси и тоа по 10.000 евра грантови за оние кои што ќе отворат мали бизниси. Со ваквата наша визија, ние создаваме услови за младите луѓе да можат да останат во градот, да се определат за живење и работа во Општина Кавадарци. Наша цел е да се реализираат и проектите за енергетска ефикасност. Тука ќе офатиме по 10 гради годишно, а учеството на жителите ќе биде само 30% од вкупната вредност на чинење. Ние ќе се залагаме и за доградба на Кејот, кој што ќе се движи од таму каде што е изграден до Моклиште и до село Марена. Кога ќе го спомнеме Кејот, не можам да не спомнам дека наша заложба ќе биде изградба и на
пристојни кучи за ромите кои што се диво населени во делот кај земјоделско-шумарското училиште и со тоа ќе овозможиме да биде направена нивна дислокација. Ваквиот потек ќе даде можност да се реализира деталниот урбанистички план изградба на улица. За учениците и наставниците ќе се создадат услови за нормално изведување на активностите, а може би и реализација на нивниот долго планиран проект Ботаничка градина. За населението кој што живее на тој потек ќе создадеме услови за еден побезбеден живот, а за ромите ќе имаат подобри услови за живеење. Наша заложба ќе биде да се изгради и покриен пливачки базен, потоа да се изгради и атлетски полигон, за кој што ние имаме и проект како предлог проект како граѓанска опција за Македонија. Наша заложба е целосна електрификација на општина Кавадарци, да нема улица без осветлување. Ние ќе се залагаме да во летниот период има постојано музички настани, поетски читања, летно кино, при тоа да се искористат инфраструктурните објекти на општина Кавадарци, како што се кустурницата, стадионот, малото паркче и плоштадот. Наша заложба е и да нема присилна наплата на комуналните долгови со еден збор кажано наплата без извршители. Ние, советниците од граѓанската опција за Македонија, ќе покренеме иницијатива од Советот на Општина Кавадарци за измена на Законот за земјоделие со квалитетно решение за лозарство и винарство со поддршка од нашиот и вашиот пратеник господинот Панчо Мину. Почитувани сограѓани, со ваша доверба, со љубов за Кавадарци, да го направиме нашиот град да биде подобро место за живење, да биде посакувано место за живење. Затоа гласај за кандидатите на советничката листа на ГРОМ со реден број 12 и носител на листата Божанка Минова. Кандидатот за градоначалник Митко Јанчев синоќа одржа мини митинг во местниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Браќа Досеви. Овие денови, шетачи низ Кавадарци и селата, видовме многу семејства, многу проблеми, многу работи кои што ги согледуваме лично. Искрено кажано, јас како граѓанин на Кавадарци до сега сум имал прилика повеќе работи да видам и да сретнам, али вака сега официјално е малку од подруга гледна точка, се соживува со проблемите, ги гледаш проблемите и од ден на ден, еве уште малку не останат кампањата, верувате дека она нашето како ВМРО-ДПМНЕ и јас е Митко Јанчев, што го предвидовме во програмата, се повеќе се потврдува дека сварно сме го погодиле правиот момент, правите проекти и правите работи за кавадарчани. Општина Кавадарци е убаво место за живење, Општина Кавадарци е економски добро развиена, имаме добро население, добра инфраструктура, меѓутоа, она што значи текуно одржавање на општината и текуно одржавање на урбаната опрема, секој затајува. Тоа е тоа што го предвидивме ние во нашиот проект Мој Обштинар. Тој проект предвидува околу 15 реони, заедно со селските реони, предвидува човек на терен, обштинар кој ќе биде униформиран и кој што ќе биде со вас граѓаните тука да ги слушне вашите проблеми, а да ги види проблемите и на локалната самоуправа. Тоа значи дека тој ќе биде секојдневно во овие вакви урбани средини, на терен ќе ги гледа проблемите, меѓутоа и ќе ги решава, не само да ги гледа. Тука сакам да ви кажам, еве имаме и стамбени згради, имаме и индивидуални објекти. Наше залагање ќе биде околу сите стамбени згради, зелените површини, урбаните средини кои ќе ги имаме, игралишта, игротеки, да ги одржаваме и да има луѓе од комунарец кои што на секојдневна основа ќе го одржават. Сега ние викаме, знаете како, такви се луѓето, децата трчат, го уништуваат. Да, секаден светот е така. Ама кога некој ќе го одржава, ќе има и зеленило. Тоа ни фале, тоа ни треба, за да се осечеме малку по-добро кога ќе испаднеме од дома. Тука ќе го спомнам спортскиот комплекс Јасмин. Тоа вие сами знаете дека е спортска сала која што се уште не е доизградена и не е заокружен тој процес. Таа спортска сала е градена
Од нас граѓаните од Самопридонес уште 90-та година и е направен една од поубавите спортски сали во Македонија. Сварно имаме убава сала. Имаме убава средина, меѓутоа мораме тоа да го заокружиме со повеќе содржини. Тука ќе направиме трим патека на игралиштето, на игралиштето ќе обновиме тревата, ќе направиме нова трева и ќе го одржаваме. Значи сега таму тие што се рекреираат или спортуваат, трчат во прашина. Не, тоа ќе биде спортски центар, ќе биде центар кој ќе има содржина од тенески игралишта до лизгалиште за зимно време, така да ова урбана заедница тука ќе биде една од поубавите и ќе имате сварно добар комплекс. Градскиот базен конечно ќе го ставиме во функција и ќе го дополниме. Делумно ќе биде затворен. Ќе има делумен аквапарк, нема да направиме нешто мегаломанско, да не се смеат лужите, оти ние не сме на море, ние сме тука земјоделски крај, меѓутоа ќе имаме летно време каде да се рекреираме. Значи ќе има затворен базен, ќе има и отворен базен. Тоа значи дека во училишните образование по физичко, уште од основно, ќе уведиме задолжителни часови и по пливање, и по рекреација, и спорт. Нашите млади правилно да се развиваат. Кај нас е зимата 7 месеци. 7 месеци децата треба да прават нешто, не само у спортска сала. Да имаме базенти, да имаме и други рекреации, да имаме и лизгалиште, за да може правилно да се развива нашата младина. Кај винарската визба Тиквеш имаме предвидено кружен тек за градење. Тој кружен тек ќе го реализираме првата година. И се од новиот кружен тек кај Дзено до винарската визба Тиквеш, булеварот ќе го оплемениме со цвечиња, со дрва. Значи тој булевар ќе биде така еден пристапен, еден убав украс, тука е транзит, тука поминуваат многу луѓе и ќе биде еден убав парк за кавадарци. Нашиот против кандидат зборува дека нашите проекти биле вакви или такви. Еве скоро сите имате добиена програма. Прочитате ја програмата, видете ја програмата. Имаме реална програма. Не сме дојдени тука да ве лажиме и да ве убедуваме. Не сме дојдени за тоа што немавме работа. Не сме дојдени за тоа што нема што да правиме. Напротив, сите има што да правиме, сите живееме у Кавадарци. Кавадарци го направиме на повисоко ниво, Кавадарци биде на прво место. Гледаме луѓе што сакаат да живеат у Кавадарци. Кавадарци нема миграција на иселување. Кавадарци сакаат да живеат у Кавадарци и ќе направиме град за пример у Македонија, како што кажав. Меѓутоа, за да го направиме тоа, јас лично ве замолувам на 15 октомври сите заедно да излеземе, уште у прв круг да завршиме работава, да нема втор круг. Сега за сега сите анализи кажуваат дека е завршена. Кандидатот за градоначалник Бетијане Китев им го честита 11 октомври на сите граѓани и побара подршка од граѓаните за подобар живот на сите кавадарчани. Почитувани сограѓани, во пресред на големиот македонски празник 11 октомври сакаме да испратиме порака до кавадарчани и до целиот македонски народ. 11 октомври е голем македонски празник кој е меджник на македонскиот народ за самобитност и самостојност на македонската нација. Тој историски стремеш, таа историска борба почна 1903 година, која што продолжува со заседанието на Асном 1944 година и која успешно финишира со создавање на наша македонска држава на 8 септември 1991 година. Сите овие три историски датуми се од исклучително големо значење за Македонија, за македонците и за сите оние кои што живеат на оваа територија изминативе 26 години во самостојна и независна Република Македонија. Пораката за заедништво ја праќаме во пресред на големиот ден на Народното востание 11 октомври. Даваме шанса Општина Кавадарци да биде општина во која што секој граѓанин ќе го најде своето место и ќе има пристоен живот за живеење. Нашата порака е во насока на тоа да ве повикаме, така како што македонците изминатите години успеале да ја сочуваат и да ја создадат оваа македонска држава, така нашиот стремеш, нашата идеја, нашата задача ќе биде во предстојниот 4 годишен период од Општина Кавадарци да направиме општина која што ќе биде респектирана, меѓународно промовирана и на сите можни начини успешно менаджирана од локалната самоуправа во следните 4 години. Пресконференција денеска одржа и кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМН е за Неготино Златко Пенков. Почитувани мои сограѓани, еве ме повторно пред вас со уште еден сет на проекти кои се дел од мојата програма за наредните 4 години. Проекти во кои секако се содржани вашите барања и потреби. Почитувани, Општина Неготино ги заслужува сите обележја на урбана средина,
Затоа во наредниот период од моето работење приоритет е асфалтирање на сите улици во градот Неготино и сите населени места заради побезбеден и порегулиран сообраќај како во градот, така и во сите населени места. Во село Тремник приоритет е асфалтирање на главната улица, додека во село Војшанци асфалтирање на пристапната улица кон населеното место. Исто така, еден од најзначајните приоритети е поставување на фекална канализација за село Црвени Брегови и село Дуброво, како еден од најбитните предуслови за градење на урбана заедница. Следен приоритет е уредување на централното подрачје во селата Криволак, Тремник и Курија, со асфалтирање и поставување на урбана опрема и паркови во овие населени места. Почитувани, ова се само уште еден дел од проектите содржани во нашата програма за работа. Јас и мојот тим ќе овозможиме истата да се реализира во целост. За подобро Неготино за сите, за модерна и урбана општина, заеднички да ја направиме нашата визија реалност. Градоначалникот Александар Панов во изјава за медиумите говори каква општина остава после два мандата раководење со општина Кавадарци. Најнапред еве да кажам дека нели тоа што е најбитно за едниот градоначалник е тоа да да прво финансискиот дел биде под контрола, односно да биде стабилен. Можам слободно со мирно срце да кажам дека општина Кавадарци е меѓу првите две или три општини кое што е најсолвентна и нема долгови. Значи нашите долгови се движат околу 2 до 3 5 милиона денари, нешто што е секојдневие и што е секојдневен прилив на средства. Така што мислам дека идниот градоначалник нема да наследи никакви долгови спрема добавувачите, нема да наследи долгови нити спрема јавното предпријатие комуналец, туку напротив, че може да користи 2,5 милиона евра грант од КФВ банката, од германската банка, и секако уште толку акумулирани средства од јавното предпријатие кои што се плот на домаќинско работење на директорот и на менеджерскиот тим. Слична е состојбата и со другите институции кои што не долгуваат освен оние тековни потреби, меѓутоа се јавуваат нови потреби, како што е потребата од отварање на нова градинка или градење на нова градинка, релативно добра патна инфраструктура, водовод, канализација, нов возен парк, комплетно нов возен парк на јавното предпријатие и комуналец, односно една лагодна ситуација за идниот градоначалник. И оттаму посакувам еве по завршувањето на оваа кампања и по примопредавањето на мојата функција на идниот градоначалник да му посакам да и ги надмине овие достигнувања кои што ги направивме во изминативе два мандати. И јас и сите институции кои што се под локалната самоуправа, и тоа да му биде репер, нашето работење да му биде репер за уште подобри и уште поголеми проекти за Кавадарци и за Кавадарчани. Еден од тие достигнувања кои што никој не може да ги занамери, е тоа што во Кавадарци дојди Дрексел Мајер, кој што вработува околу 3000 наши кавадарчани, а преку тоа се вработија уште многу луѓе во нивните придружнички, како што се обезбедувањето, храната за Дрексел Мајер, набавките, зголемената побарувачка на леп, на вода, сокови и слично. Што значи многу други компании имаа бенефит од доаѓањето на Дрексел Мајер. Тоа е едната работа. Имаме сега во моментот европско ниво на невработеност, што е тенденција на сите градови во Република Македонија. Во Кавадарци ја изградивме најубавата црква во Република Македонија во последните неколку децении. Нели беше претходно соборниот храм, црквата во Радовиш, меѓутоа еве и една убавица, не само црквата и не само верски објект, туку и културен и објект кој што значи бисер и убавина на жителите кои што живеат околу урбаната заедница Љубаш, а и секако на сите верници. Трета работа го решивме водоснабдувањето, што беше деценијски проблем наназад со години.
Четврта работа е патната инфраструктура, не толку во градот, затоа што ги признавам критиките околу градот, меѓутоа ние моравме да работиме и надвор од градот и да обезбедиме добра патна инфраструктура и во Витачево, и за Ресава, и за Бегниште, и за Дреново, и за многу други села, независно од тоа што таму живеат многу малце луѓе. Затоа што да подсетам, Кавадарци е втора по големина територија во Република Македонија. Имаме 3 или 4 пати помали по територија општини во Република Македонија, на кои што му е многу поедноставно, нема толкова патна мрежа како што има Кавадарци. И ако не го направивме тоа сега да во изминатиот период, никогаш немаше да се направи, затоа што знаете дека овие патишта и патни правци кои што претходно ги спомнав, долги години беа како географска карта во боја, односно крпена, лепена, па повторно крпена, повторно лепена и така натаму, и изгледаа патиштата, поготово во Витачево, на една стара географска карта. Сега имаме Швајцарија, кога е во прашање патната инфраструктура. И пета работа која што би ја одвоил, тоа е што Кавадарци, според некој независен портал кој што испитувал, е најпосакуваното место за живење после Скопје во Република Македонија. Повеќе од тоа, здравје. Честитки по повод 11. октомври, денот на македонското востание, до сите граѓани упатува градоначалникот на Кавадарци Александар Панов. Почитувани сограѓани, во предвечерието на големиот македонски празник 11. октомври, празникот на Сеопштото востание на македонскиот народ, би сакал од моје лично име, од името на локалната самоуправа, на сите македонци, на сите кавадарчани, да ви го честитам овој голем македонски празник. Секако со една универзална желба, тоа е да бидете здрави и живи и да никогаш македонскиот народ, па и ние како кавадарчани, не учествуваме во некоја идна борба за слобода, туку да ги водиме и понатаму нашите борби за подобро Кавадарци, за поубаво, поатрактивно Кавадарци и за просперитет на сите граѓани на општина Кавадарци и Република Македонија. Денеска во Кавадарци по петти пат се одржа сајмот на вонучилишни активности. Петто издание на сајмот за вонучилишни активности и годинава нормално главен виновник за сајмот Општинскиот совет за превенција против малолетничко престапништво на град Кавадарци. Господине Каракулев, еве, може би со некои паузи измеѓу, меѓутоа доправме до мал јубилеј, пето издание. Токму така, денес е голем ден за Кавадарци, голем ден за превенцијата воопшто, бидејќи по пети пат, како што кажавте, на градскиот площад се одржува сајм за воншколски активности во организација на Општински совет за превенција против малолетничко престапништво на град Кавадарци, на кој што сајм организирано очекуваме да поминат околу 3000 ученици, покрај нив нивните наставници, нормално родители и сите граѓани од општините Кавадарци и Росоман, кои што беа информирани за ваквиот сајм и кои што може да го посетат. Денес времето е многу убаво тука на градскиот площад во Кавадарци и општо во Република Македонија, така што ќе бидат представени сите спортски клубови, невладени организации, народна техника, музички и други школи, училишта, каде што младите може да го поминат своето слободно време доколку го имаат, значи да одвојат дел од своето време, да се зачленат во некои од овие клубови, да имаат своје катче каде што ќе го потрошат тоа време и со еден збор да останат настрана од лошите пороци кои што ги демнат. Тоа е всушност индиректен начин, значи на превенција, да ги зачлениме младите во овие клубови за помалку време да имаат да се оддаваат на лошите пороци. И што помалку да седат зад компјутер? Па нормално дека за здравјето е подобро и да спортуваат, да бидат зачленети во овие клубови, бидејќи овие дечиња се уште во пубертет кога се развиваат. Така што има време и за учење, има време и за седење пред компјутер, пред социјалните мрежи. Меѓутоа целта е што е можно повеќе дечиња да ни се зачленат во овие клубови. И целта на овој сајм се надевам дека ќе ја постигнеме, значи барем 10% од сите ученици кои што ќе поминат на овој сајм, а ќе поминат од четврто одделение до девето одделение, сите ученици од сите основни училишта од Кавадарци, а поканите се и учениците од општина Росоман. До вчера имавме пријавено 25 учесници, значи со своји штандови. Пред почетокот на сајмот, кој што ќе биде за 10-15 минути, ќе го утврдиме точниот број. Значи, некои од оправдани причини не се пријавиа, меѓутоа имаме и нови клубови кои што оваа година се формирани и ќе се представат пред граѓаните на општина Кавадарци.
Ги спомнавме само основците, меѓутоа тоа не значи дека и средношколците не може да биде дел од сајмот. Значи сајмот е отворен за сите граѓани од општините Кавадарци и Росман, па и пошироко. Значи поканете се и средношколците. Меѓутоа сметавме дека ова целна група од 4-5 одделение може би е најпотребно да го посетат, бидејќи во тие години и се зачлануваат во клубовите, значи од помала возраст, може би уште од помала возраст, така што може и помалите одделенија слободно да присуствуваат на овој сајм. Во рамки на вестите и едно сообщение од армискиот полигон Криволак, имено им се сообщува на местното население од општините кои гравитираат околу армискиот полигон Криволак, дека во периодот од 12.10. до 27.10.2017 година во реоните на Брест, Кршковица, Мушанци, Голема Страна, Каша и Тубре, Белкамен, Козарник, Џидимерци, Читаклија, Кукулци, Караоджали, Хаджи Хамзали, Кавли Калајка, Куртепе, Штракле, Военешево, ке се извршуваат вежбовни боеви активности. Во наведениот период се забранува секакво движење и престој на луѓе, моторни возила, стока, како и оставање на моторни возила во наведените реони. Исто така се забранува било какво земање или допирање на неексплодирани проектили или средства кои можат да бидат опасни по живота, доколку се пронајдат такви средства, истите да се обележат и да се известат надлежните органи од командата на армискиот полигон Криволак или СВР Штип, полициска станица од обшта надлежност Неготино, полициска станица од обшта надлежност Кавадарци и полициска станица Градско. Вежбалиштата на кои ќе се извршуваат планираните активности ќе бидат видно обележани согласно со законските прописи во армијата на Република Македонија, како и обезбедени со физичко обезбедување, стои на крајот од соопштението. Бесплатни готови технички проекти ќе може да користат сточарите кои ќе сакаат да изградат нови фирми или постоечките да ги прилагодат на европските стандарди. Кофинансирањето е од страна на ИПАРД програмата, а документацијата се подигнува од службите на Министерството за земјоделство. Сточарите кои сакаат да изградат нови фирми или да ги прилагодат старите според европските стандарди, можат да користат бесплатни готови технички проекти. Во зависност од бројот на животните што ќе ги одгледуваат, типските фарми се со различна големина. За прилагодување на македонското земјоделство и за производството на храна според стандардите на Европската унија, изготвена е документација за изградба на мини типски фарми. Сточарите ќе имаат на располагање бесплатни технички проекти со целосни пресметки за формата и за изгледот на идниот или реконструкцијата на сегашниот објект. Пресметките се однесуваат за капацитети од 10 и од 20 маторици, за 30 до 50 грла говеда и за 10, 20 и 30 моузни крави. За ситниот добиток се предвидени објекти за 100 и за 300 овци или кози. Целта е да се подобрат приходите на одгледувачите и снабдувањето на пазарот со месо и млеко и да се применат стандардите на Европската унија. Документацијата може да се подигне во Министерството за земјоделство и нејзините подрачни единици и може да се искористи за аплицирање за кофинансирање од ИПАРД програмата. Кошаркарите на Фени стартуваат утре во новото првенство во Кавадарци, ке гостува екипата на Гостивар. Ова е спортот. Најелитното кошаркарско надпреварување на Македонија годинава ке стартува, или поточно веќе стартуваше, со 12 екипи. Откако првично требаше во првата македонска кошаркарска лига да настапат 10 екипи, сепак лигата беше проширена и тоа со учество на екипите на Пелистер и на Шкупи. Изминатиот викенд се одигра три средби, во кои Куманово загуби дома од Работнички со резултат 88-91, иако Кумановчани постојано водеа, Работнички прво се избори за продолженија, а во продолженијата дури и за победа. Струмица АВ Охрид 76-90, Иво Гевгелија, Кожув Блокотехна
56-99. Денес игра над преворот на Новаилиите, Пелистер против Шкупи. Утре, од 18 часот, во спортската сала Јасмин во Кавадарци, кошаркарите на Фени Индустри ке ја стартуваат новата сезона, а за противник ке го имаат тимот на Гостивар. Првото коло ке заврши во четврток, кога своите сили ке ги одмерат, јас би рекол, најквалитетните тимови во моментов во нашата лига, тоа се екипите на МЗТ Скопје и Карпо Сокол. Но, мораме да напоменеме дека над преварот Фени Гостивар се игра во среда поради барањето на Фени Индустри заради актуелните состојби во компанијата која е главен спонзор на тимот и токму заради тоа беше добаден дури под знак прашаник учеството на нашиот кошаркарски клуб во ова надпреварување, па затоа утре во салата Јасмин ќе им биде потребна поддршка на кошаркарите од навивачите пред се да знаа дека градот Кавадарци стои зад нив, дека градот Кавадарци сака кошарка и дека градот Кавадарци ќе им ја даде сета потребна поддршка. Затоа, драги мои кавадарчани, утре од 18 часот во салата Јасмин да го видиме новиот Фени Индустри, со оглед на фактот што имаме нови имиња во составот, со оглед на фактот што треба да видиме како сето тоа ќе функционира на теренот и да се надеваме на првата сезонска победа во новата сезона на нашите кошаркари. Само да напоменам дека второто коло на програмата е веќе предстојниот викенд, или по-конкретно на 14-ти, во кое Фени ќе му гостува на Работнички. Временска прогноза. Времето утре умерено облачно со слаб променлив ветар, повеќе облачност ќе има во јужните делови, температура до 22 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер со нашата програма.